со претставата Синиот портокал во изведба на актерите од Народен театар Велес. Вчера вечер свечено беше отворено овогодишното издание на ДАФ, Фестивалот за драмски аматерски претстави. Под мотото „Театарот е жив“, годинава се одржува по 60-ти пат. Театарот е жив и тоа многу. И затоа решив мотото на овој роденденски фестивал да биде „Театарот е жив“, баш штом сум јас тука и јас сум жив заедно со театарот, и баш ми е драго заради тоа. Овде ќе видите претстави кои со години, театри кои со години доаѓаат овде. Како што се Тетовскиот театар, театарот Чекори од Скопје, имаме и гости од Балканот. ДАФ е едно од малкуте културни збиднувања во државата што можат да се пофалат со постоење повеќе од половина век. Освен долгогодишната традиција, фестивалот едуцира, а со својата богата програма успева да регрутира млади луѓе, кои понатаму целосно се препуштаат на театарската магија. Ве поканувам да дојдете и да им покажеме на Македонија дека нешто што трае 60 години, како овој фестивал и како Игор Џамбазов, гледате, се гледаме. 60 години, треба да бидете горди, еве, цело утро се размислувам што трае повеќе од 60 години во Македонија културен настан и да ви кажам, ми текна само на Охридско лето и на Златно славење. Толку ми текна. Значи, имате нешто што трае 60 години, треба да бидете горди на него. На фестивалот, затоа што навистина имаме интересна програма да ви понудиме и секако, како што кажа, треба да бидеме горди затоа што имаме фестивалот и затоа што го негуваме и чуваме сите овие 60 години. На сцената на Домот на културата Бели Мугри во Кочани до 28 мај ќе бидат одиграни 12 театарски претстави, од кои две се надвор од конкуренција. Освен од Македонија, аматерски театарски групи ќе настапат од Србија и Турција.